26. февруари 2004 година. Владиниот авион со председателот Борис Трајковски, 6-члена делегација и 20 пилоти не стигна до Мостар. Чули се да се чула експлозија и тоа е тоа. Ништа ни они детално нису знали нигде е, ништа е, доки ови сами нису открили. Локацијата на авионската несреќа е Матич Брдо, кај селото Ротимле. Но на официјална потврда се чека 24 часа откако авионот го снемува од радарот. Све е било спалено, дакле, било е све у гарежи, дијелови авиона су били разасути на све стране, видело се ту и доста неки ствари, али је видело и све су биле изгорели, буквално. Првата истрага заклучи дека причина најверојатно е пилотска грешка. Беше направена и втора која дополни дека придонес имаат и системски недостатоци во одржувањето. Ми смо апсолутно спремни било кој од критици и било којим информацијама од било којих експерата на планети Земљи. Неќе промениту ни једну тачку, ни запету у том извршту, дефинитивно. Контроверзната смрт само го зацементира местото на Трајковски во историјата како редок светол лик на балканската политичка сцена. Председателот Трајковски беше визионер кој што ја сакаше Македонија, ги сакаше граѓаните на Република Македонија и он многу често на нас во кабинето сакаше да каже: „Јас сум тука да им служам на граѓаните на Република Македонија, а не тие мене.“ Имаме официјална потврда дека авионот е на председателот, во кој што патуваше председателот со неговата делегација, дека е паднат. Имаме потврда од два извора и од федералните власти на Босна и Херцеговина и од СВОР, кој што го контролира воздушниот простор на Босна и Херцеговина. По 15 години, местото на несреќата лесно се наоѓа. Ридот на целото Ротимле изгледа поинаку од снимките по кои го паметиме. Обраснат е со вегетација. Подсетник за несреќата е спомен обележието, изградено една година по трагедијата. Мирно небо, какво што е денеска над Матич Брдо, е важен предуслов за мирен лет. Но кобното утро на ова место имаше густа магла. Следуваше уште побурен период на истраги, со различни информации за причините за падот на авионот, кои донесоа и многу сомнежи. Малкутеми на жители кои до денес останале во Ротимле се сеќаваат дека дента имало големо движење во нивното село, додека потрагата потоа се преселила во Столац, за утредента повторно да се врати близу нивното село. Била е таа јутро киша, падала е, били сме унутра, ми нисмо ништа чули. Само сме видели, касније чули на радио, на телевизија, да се јавили да е пано авион. И у тој моменту сме ми онда почели долазите од оздо уз наше улице, полиција, аута и ајфори, што ја знам кој још тоа се она јутро. И они су ишли горе према нашим брдима, тражили, онда су касније досетили да е према Стоцу, и на Стоцу се таа трагедија догодила. И они су тај дан су тамо ишли на Столац и на Стоца тамо, и тамо су тражили. И тек и сутро јутро су онда ми видели горе, да смо чули да су овде нашли у нашим брдима да е пано тај авион. Градчето Столац, каде првично го барали авионот, е оддалечено 15 километри. Новинарот Нермин Бисе, кој од ова место, ја потврдува верзијата на жителката на Ротимле. Веќе 9 сати 30 минута јас сам био прошао буквално пар километара покрај места каде авион пао, само тада нисмо знали да е ту пао авион, ќе су јаке снаге спора, НАТО снаге, блокирале прилаз управо тоа место. Се до следниот ден кога на новинарите им е дозволен пристап до местото.
Dugo nisam zatvarao taj dosje Cajkovski, upravo zbog stvari koje su onako bile pomalo nelogične u istrazi i što se nikada nije došlo do toga da Esfor ne da svoju verziju događaja. Dakle, Esfor nikada nije rekao uslijed čega je to došlo, nego su čak nisu ni komentarisali. Oni su prepustili to bosansko-hercegovačkim institucijama i komisiji da ona utvrdi i da ustanovi. Во главниот град, Сараево, изминативе 15 години се формираа две комисии кои спроведоа две истраги и објавија два извештаи. Со првата истрага раководеше Салко Бегич, кој во извештајот најмногу се фокусира на процедурални грешки при приодот за слетување. Бегич поради здравствени проблеми одби да даде интервју за 360 степени. Омер Кулич ја спроведе втората истрага, а извештајот беше објавен во 2014-та. Покрај пилотски грешки, тој лоцира и други системски пропусти. Ми сме ишли толико далеко да сме уочили кои су били индиректни и директни разлози. Ми сме учили таму зашто се нешто дешавало, зашто е некој неком дао дозволу за летење, зашто е неком неко регистрово некао средство, зашто е било, зашто нису радни неки уреди на авиону, зашто е била организација у том тој сервису влади Македонија тако како е било направено. Значи, ми сме апсолутно се обухватно радили и дошли сме до одредених сазнања и до на крајем до одредених луѓе кои су требали да биду одговорни за ову катастрофу која се десила. Но и за Кулич останало мистерија, што се случувало во првите 24 часа по падот на авионот и зошто силите на СВОР не дозволиле пристап веднаш. Они су у рок од сат времена посудија са наше место удеса. И тоа е недвојбено тачно. Они се тоа сакривали и крили. Јас сам се обраќао тим меѓународним снагам, меѓутоа никад не сам никој одговор од нив добио. Предпоставувам, значи ова е предпоставка, молим, да сти меѓународни снаги отшле да преснииме све, да он направи неку своју мини истрагу, да види дали се оние одговорни за тоа. Када се види да не се одговорни, а не се било, стварно не се било одговорни, јас сам преслушал те разговори, они се тоа све дали, рекле ја туе тако и Кулич го предаде својот извештај на македонското обвинителство, но не знае што се случило потоа. За судбината на втората истрага прашавме ние. Од јавното обвинителство ни одговорија дека по првиот извештај не е покрената постапка за кривична одговорност, бидејќи немало елементи за такво нешто. Бил разгледан и вториот извештај. Притоа, не се утврдени нови докази поради кои би се преотворила истражната постапка за настанот. Председателот Трајковски пред да биде избран на таа позиција, беше заменик министер за надворешни работи. За време на косовската бегалска криза, ја дава познатата изјава, со која се зголемува неговата популярност во јавноста. Јас ќе ви предложам нешто конкретно. I will give you a concrete proposal. Пратете 100 авиони на Скопскиот аеродром. Send 100 airplanes at the Skopje airport. Принесете ги во Стокхолм. And transport the refugees to Stockholm. Изјавата е одговор на тогашниот заменик министер Борис Трајковски на прашање на шведски новинар за нехуман третман на косовските бегалци од македонските институции. Мислам дека се работи за најголемиот мит поврзан со Борис Трајковски. Тој вели ако не ние не знаеме, веќе ги авионите земете ги бие за Стокхолм. И тоа воопшто не прозвучи добро кај етничката албанска заедница и со право. Тоа требаше многу напори од негова страна да се вложат, тоа да го поправи. И конечно затоа што неговиот избор во 99 контроверзен како што беше неспорно, сепак на неговото конто донесе огромна бројка на албански гласови. Ај доктор за нив на помош. Јала, да. Трајковски како ни еден друг председател во независна Македонија успеа да се издигне над интересите на партијата што го предложи за шеф на државата и да делува во интерес на сите граѓани, особено за време на конфликтот во 2001-та. Тој тогаш државниот интерес и одговорноста ја стави пред партиските релации. И меѓу другото имаше очигледна и јавна конфронтација со тогашниот премиер во месеците на почетокот на кризата 2001 година. Прилично лесно преминуваше преку партиски линии. СДСМ, ВМРО и во албанскиот блок, тој беше член на ВМРО ДПМН, меѓутоа најблиската група околу него на соработници не беше од ВМРО да помане. Ќе остане запаметен по исклучително блиските односи со тогашниот американски председател Джордж Буш и со многу други светски и регионални лидери. Трајковски беше таков човек, што знаеше да направи
пријателство со неговите колеги кој што е прво лично, а после и формално како двајца председатели. Boris Tchaikovsky and I became a very good friend of his over the years, and he a good friend of mine, and we worked through the problems in Macedonia to the point now where Macedonia is in a stable footing. И ние бевме првата криза на тогашната нова американска администрација под лидерството на председателот Буш. И имавме многу големо внимание во таа смисла. Во Бела куќа сме биле заедно во неколку наврати со председателот Буш. Имаше многу блиски луѓе во и пријатели во Американскиот Конгрес. Како ќе се поставеше Трајковски во однос на актуелните политички случувања, ако беше жив? Кога беше кревањето на знамето пред зградата на владата, се подсетивме со некои луѓе од тоа време кои му беа блиски. Ја мислам дека тој ќе беше најсреќен во тој момент. Затоа што за него НАТО, прво НАТО, па подоцна Европската Унија се разбира, беше апсолутен политички приоритет. Евроатланските интеграции, членството во НАТО и во Европска Унија беа екстремно високи на неговата агенда. Тој секаде се залагаше и кажуваше зашто Република Македонија треба да добие покана и зашто треба да стане членка на НАТО и Европска Унија. Во поглед на актуелните политички ситуации, дозволете ми да не одговорам на тоа прашање, бидејќи сепак не би сакал со хипотетички одговор да го коментирам како би поставил представителот Трајковски денеска. И тој имаше неверојатна популярност надвор, а рейтингот почна да му расте дома, особено по од кога го загубивме. Значи, некогаш не сме свесни што имаме. Јас верувам во граѓаните на Република Македонија и убеден сум и дека сите заедно ќе направиме она што историјата, но уште повеќе и днината го бара од нас. И днината го бара од нас.